Не можам да разберам како власта го злоупотребува народот за лична корист и прави од него параван за своите криминални дела. А истата таа власт, штитејќи ги личните интереси, се повикува на народот и вели во име на народот и вели во име на земјата. На таков начин народот станува соучесник во криминалите на власта, односно ги легитимира криминалите на власта, која и да е. Јас не сакам да бидам дел од тој народ и не сакам да бидам дел од таква земја која ќе служи како параван на крадци и силеџии.